Владите на Македонија и на Србија денеска во Скопје одржаа заедничка седница со која претседаваа премиерите на двете земји Никола Груевски и Александар Вучич. Втората заедничка седница на владите во Скопје, поправата во Белград, е потврда за континуитетот и одличната соработка меѓу двете земји, истакна премиерот Никола Груевски по заедничката седница. Имавме конструктивна и продуктивна заедничка седница на владите. Очекувам договорите кои денеска ги потпишавме да бидат нов економски импулс кој ќе биде во интерес и на двете земји, рече Груевски. Премиерот на Србија Александар Вучич смета дека денешната заедничка седница на двете влади е поуспешна од првата одржана во Белград, затоа што, како што рече, имале можност некои работи да ги конкретизираат. Заедничките владини седници во насока на континуирано унапредување на добрососедските односи со државите од непосредното соседство, според двајцата премиери, го потврдуваат високото ниво на меѓусебен диалог во кој доминираат соработката и односите базирани на меѓусебно почитување и уважување. Државата во целост ги исплати субвенциите на лозарите, како што информираат од Министерството за финансии, 13.767 лозари денеска добија 396 милиони денари. На лозарите им се исплатени по 40.000 денари по хектар за одржување лозови насади. Лозарството учествува со околу 20% во земјоделскиот бруто домашен производ и ги дава најважните производи во извозната вредност на земјоделството. Граѓаните кои во текот на минатата година оствариле дополнителен приход до 15 март треба да поднесат годишна даночна пријава до Управата за јавни приходи. Годишна даночна пријава поднесуваат граѓаните кои покрај плата или пензија оствариле и приходи од капитални добивки, од кирија, од авторски хонорар, ако оствариле добивка над 5000 денари во наградна игра, ако имаат примања од странство или се работно ангажирани во амбасада или мисија на меѓународна организација. Од денеска се спроведува екстерната проверка на знаењата на учениците од завршните години во средните училишта кои не беа тестирани во периодот од 26 до 30 јануари, соопшти Министерството за образование и наука. Тестирањата ќе се реализираат согласно објавените распореди, а резултатите ќе бидат објавени на 23 февруари. Германската канцеларка Ангела Меркел оцени дека примирието во Источна Украина воглавно се почитува, но продолжувањето на судирот во близина на Дебалцево дава причина за загриженост. Според портпаролот на канцеларката Штефан Зајберт, важно е утре да почне повлекувањето на тешкото вооружување, како што е предвидено со мировниот договор постигнат минатата недела во Минск. Но украинската армија соопшти дека не е подготвена за да го повлече од оружјето, бидејќи проруските сили го кршат примирието. Проруските сили пак објавија дека ќе почнат со повлекување на оружјето од првата линија на фронтот, кога примирието ќе почне во целост да се применува. На територијата на унгарскиот пограничен регион Чонград се уапсени нови 185 лица за илегален премин на границата во најголем дел од Косово, потврди унгарската полиција. Најголемата група е уапсена во близина на селото Морахалом, во која биле 52 лица од Косово, Авганистан и од Сирија, што илегално ја минале зелената граница. Унгарската полиција објави дека е почната постапка против 174 лица од Косово и уште 52 емигранти од неколку држави, што се уапсени во периодот меѓу 13 и 15 февруари на територијата на Унгарија. Имигрантите се уапсени во вкупно 41 група. Сите побарале азил и се предадени во надлежност на имиграцијските служби, соопшти полицијата. Изминатите 72 часа унгарската полиција уапси за илегален премин на границата 1298 лица. Против 14 се покренати кривични постапки за шверц на луѓе, а против 7 за фалсификување документи. Деновиве полициите на Унгарија и на Србија договорија зголемен надзор на границата со цел да се спречи илегалниот премин на мигранти од Косово. Истовремено Европската комисија ги повика косовските власти итно да преземат мерки за спречување на бранот емигранти од Косово кон Европската унија.